Да не сакаш да почнеме со нешто? Ние веќе ќе завршиме, ти да почнеме сакаш. И јас сакам да почнеме со водно. Почнуваме со водно. Да го качуваме? Не, да го искачуваме. Добро, значи ќе го искачуваме водно. А кој пат поред? Трет? Па многу пати сум го искачил. Ама добро, се зборуваме за настано. Официјално трета. Добро. Еве, ќе зборуваме за настано почни со водно. Еден така, убав настан со оглед на тоа дека сме љубители на преце на природата, на хайкингот, на пешачењето, на движењето и така натаму. Така да верувам дека ќе имаме одлична тема за разговор. Сања Дурански и Дејан Доневски се во студиото заедно со нас како дел од организацијата на Почни со водно. Добре ни дојдовте во Украинската тема. Добро ве најдобро. Ке почнеме ли со водно? Секако, се разбира. Како се почнува со водно? Од каде ќе почнеме ако не од водно, се разбира. Така е. На сите почетоците ни биле на водно, така да токму и овој настан почни со водно, кој што веќе трета година поред се реализира од страна на нашиот планинарски клуб Айлах в Хайкинг Македонија. Оваа година, трета сезона, нели почнуваме со овој настан. Така. Обично се почнува од Кочорацино доле. Да, да. Како е планирано за сега или ајде Дејан малку со вас? Да. Е па така, како што кажавте, Кочорацино 18 часот, ние избирно место секој четврток. И тргаме нагоре кон врвот на водно, секој четврток имаме горе на врвот доста интересни работи како изненадување кои ги буквално секој четврток. Секој, да. Тоа се 18 настани кои доаѓаат во 6 месечен период од годината. Така да опфаќаме пола година. Во таа пола година што ја нудиме на нашите нали приврзаници, симпатизери, што и да се и љубители на спорт, у пола година им нудиме тренинг. Значи испод таа линија што ја нудиме е тренингот, што они ќе ја добијат, да. Замислете 6 месеци вие се качувате на планина, горе добивате забава, добивате еден куп добра, ќе ги кажам, што е пиење, јадење од наша страна, што е бесплатно, многу што значи и тоа. И ништо да не се добива со самиот факт што имаш организирано, тоа некако и те привлекува за да се вклучиш во турата и да се искачуваш, а нема подобро нешто од искачување. Да се вклучиш во турата, да дојдеш со нас. Ако сам не можеш да си дадеш иницијална каписла, тогаш кога има повеќе луѓе, некако полесно оди. Сега полесно ќе оди, дефинитивно. Секој четврток од 18, рековте? Да, во попладневните часови, ние си го нарекуваме after work, забава, со тоа што значи, за да ги привлечеме луѓето, организираме забава горе на врвот, со диджеј, со бенд, секој четврток е различно, нудиме можност, значи, секој кој што ќе дојде да добија желба повторно следниот четврток да не посети. Дали од овој четврток започнува настанот? Да, од овој четврток. 18 настани одбројуваме. Ќе биде отварање нели нормално. Диџеј Мац ќе ни ја отвори, ќе го отвори настанот. Да, прекрасен диџеј, беше и прошлиот пат тука нели на гостувањето. Така. После тоа заминува за Шпанија, така еден врвен диџеј од Македонија ќе ни го отвори настанот. Ќе имаме и подржувачи голем број оваа година. Имаме фотографии да само кажам, да дека сенсот се враќа некако во овој спорт. Супер, а колку време се вкупно да речеме би фатил еве за луѓето кои што би сакале да дојдат? Колку време еве ажурката, што убава. Значи од 18 часот до отприлика колку сето тоа трае? До 22 отприлика, 22:30 се симнуваме надоле, нели организирано одиме, имаме водичи кои што нели ја водат акцијата. Неколку групи се. Исто така од лани ни се приколучија и две велосипедски друштва. Значи се качуваме и хайкинг и со велосипед. Со тоа што надоле се спуштаме во неколку групи. Да, за нив е како безбедносни мерки, за нив мора да се, мислам, заложително е да имаат осветлување набрди позади, да носат кацига на главата. За нас исто така задолжително да имаме некое светло или полн телефон, каде што може да освети, пошто поради тоа што симињањето ни е по пат, патот е многу лесен, малку е подолг, али сепак било какво светло од група, од 10 души, еден да има доволно полн телефон, се спуштат до без проблем. Да, меѓу тоа за козите патеки, искачувањето малце тука може да биде проблем. Искачувањето не е проблем, се уште е ден, мислам, да. Сега и до 8, до 9 часот е веќе ден.
кој така не може, да... например, имаме до пола пат доаѓа до Средноводно, од Средноводно се качува со жичара догоре. Аха, значи, добро, да. Како и да ги повлеку, едното со друго повлеку, има повише горе, опции. Горе, кога се заминувате, оставате чиста средина? Не, кај све прдљаво горе, разврлано, све се ѓубе. Како јаделе пие рака, не, так, ете, знаете, така, оставаме све и после тоа си правиме еколошка акција и си чистиме тоа што ние ќе си ги спрдљаме. Може так, така? Може, дефинитивно. Нели чисто не е водно нормално. Секако домот е отворен за нас специјално, нели го отвараат во Чесна почни со водно. Со тоа што секој може да си купи што сака од домот. Значи чајче, кафе, да. Грицки, веројатно нешто да. Исто така и ние од нашите поддржувачи, значи имаме кога делиме производи, сокчиња, вода, така да. Да, тоа е бесплатно ако некој не носи уранец. Горе да бава без пари, така нешто. Да. Одлично, да. Ева, како веќе искусни во ова што го работите, што е на што би го препорачале да секој еден од нив си стави во ранчето за качување нагоре? Предпоставувам, вода за пиење, вода некоја за... мајчка за пресоблекување, затоа што тоа е путање да. До горе, нема. Да, сепак е водно, така. Не треба кој знае што, меѓутоа без вода невозможно е да се тргне. Секако мајчка нели за пресоблекување, некој шушкавец заради тоа што ако знае да дувне ладно и слично. Не сега да, се уште е ладно горе. Пролетниве почеток на пролета нели на планините се уште врне снег на повисоките, така да на водно горе не е се уште температурата за пократки да. И мора да има тешка шапка, снег има? Да, мора да имаат некоја наметка, нешто полар летна јакна, нешто мора да има дворање. Да, што не пропушта ветар, ветар може да и да ги стопли горе, пошто ќе дадат изморени, нели, испотени, тоа еве, тоа се задржи топлина. Да, предходно треба ли никакво пријавување или може директно само пред Кочорацин и тоа е тоа? Не е потребно пријавување, не. Пред Кочорацин секој кој има желба може да дојде и од таму заедно организирано да тргнеме нагоре кон врвот на водно. Јас, ако се пријавам, кај тебе се пријавам. Не, ја и ти заедно ќе се пријавиме во пред Кочорацин. 18 часот секој четвртог. Ова навистина ми се допаѓа дури како идеја затоа што сега веќе да, сите оние кои што си вежбаат во по теретани и така натаму се затворени простори да, и веќе да, почнуваме да се заситуваме од тоа, така. А ова е навистина една добра прилика да излеземе надвор од тие затворени простори, а при тоа да добиеме и природа околу нас, и добра забава, и луѓе расположени кои што сакаат да го прават тоа. Да. И верувам дека кога се вратите дома се чувствувате онака издишано, ама полно. Полно, полно. Таман... Ние секако тоа за нас, затоа што ние сме редовни на планините, секоја недела одиме, правиме тури, тоа нас ни доаѓа како еден вид тренинг. За некого е почни со водно, значи почеток. А за нас е тренинг. Одржување на кондиција, да. Нели? Да, добро, ова убаво е да се приклучуваат и луѓе од секаква возраст, затоа што секој добри ден, па и повозрастните, оние кои нема старосна граница, добри. Значи секој ги посетува овие настани. Да, буквално тоа, како што кажуваат од 7 до 70. Големи бројки се. Која е некоја најголема бројка што ја паметите до сега? Па отприлика околу 600 посетители. Имаме, значи ние ги имаме интернационална вечер. Имаме хепенинг хуманитарен кој што го организираме поеднаш во годината, односно поеднаш во сезоната. Имаме еколошка акција и сето тоа, значи тие се многу попосетени настани од нашиот роден ден. Нашиот роден ден, да, исто така на планинарското друштво. Правиме огромна журка. Кога ви е роден денот? На 4 јуни, ама сега како се паѓа 6-ти, мислам дека. 6-ти, да. Ете, одлично. 6-ти јуни. Еве гледам и мали дечиња, родители со дечиња, со повозрасни. Па Бога ми имате пријатели вака гледам. Приврзаници, приврзаници. Да, има, има. Доста посетено е. Од година во година се повеќе. Тука малце бесплатна масажа да од нашите дечките, дечките од Алга сам, да, они стално не масираат. Релаксирање, а? Кај ќе стигне. Да, секогаш со нас уште од почетокот да. на почни со водно, од самиот старт. Без такви поддржувачи, вакви настани нема да постојат во Скопје. Верувам. Космополитски, затоа што доаѓаат сите што се странци, нели, што не живеат во Скопје, кога ќе чујат за нешто вакво, они се први горе. Така да имаме куп посетители што се од надвор од Македонија. Се чекате ли со оние кои што малку каскаат зад? Па да, затоа имаме водичи, значи напред што дат во средина, на крај кој што ги мотивира последните
Ајде, можете вие. Да, кои што не можат да одат. Значи, буквално ги мотивираат со зборување, со тоа можеш ти и така да... Тотално сме организирани и велосипедски, и хайкинг по козите патеки. Аха, значи паралелно си одат и велосипедисти, оние што сакаат и оние кои што да се пешки. А кога се враќате, кога привршува? 22:30 тргнува првата група, тие што сакаат повеќе малку да останат и максимум до 15 до 11 се симнуваме надале. Отос гора по асфалт се симнувате? По асфалт, да. Од безбедносни причини, значи затоа што е веќе темно, да, вечер, да, темно е, со челни ламби се симнуваме надоле, велосипедистите исто така, нели, малце повнимателно за да не направиме некоја белја со тие што одат, што се симнуваат пешки. Да, и добро да не натрча некоја дива свиња. Па не, тие бегаат која слушаат галама. Можам да замислам како е чувството, особено кога се гледа залезот на сонцето од озгора. Нагоре имаме залез на сонце, надоле имаме звезди, ведро небо кога е. Да не знаеш кај да се свртиш. Понекогаш гледаш напред. Дигнува. Понекогаш дури не ни е потребно светло заради тоа што месечината е доволно, силна, за да може да осветли, да ви го осветли патот. Одлично. Ова е, значи, второ издание? Трето. Пардон. Тоа значи дека веќе преминува трета среќа во... за вас да ни се приклучите оваа сезона. Да знаете. Мора значи, да знаете. И со камера горе, доколку абсолутно, има можност... ако да има се... можност, секако, ако камера... не, мобилните телефони се веќе доволно совршени за да можеме да се снимиме и со мобилен телефон. Камера имам една, ке, со вака со ластик, ќе ја ставиме и деве како ги ти снимам. Вака ќе ставиме и ќе снимам све. Чело, така. И тоа и со, овако, и со лампа. Таман, идеме у рудник. Идам. Договорено. Супер, дечки, фала ви многу што бевте дел од утринска на Тилма. Фала и на вас за поканата. Посакувам да ево ова отворање на сезона практично биде навистина дури поуспешно од претходните две. Апел до сите оние кои што сакаат едноставно да уживаат во водно, во природата, во село на кое што го нуди воопшто самото движење по водно, верувам дека навистина ќе уживате. Секој четврток, 18 часот, пред Кочорацин, сика чуваме до врв на водно, таму има забава, се забавувате, па се враќате назад некаде околу 22:30 часот. Супер, да имате успешен, успешен старт и убаво да си поминете во четврток, а се гледаме горе. Се гледаме на врвот. Се гледаме на врвот, така е.